почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Објавив докази дека МВР издавало и испечатило незаконски лични карти на лица кои немаат документ каде живеат. Имињата на овие лица се во избирачкиот список, што значи дека добиле незаконско право да гласаат. Тоа беа 22 лица, за кои што направивме проверка по случаен избор, за да проверам како МВР во времето на Јанкуловска издавало и печатало лични карти. Реков дека ова е почеток на скандалот. Денеска на јавноста и обелоденувам нови докази што откриваат дека во незаконското издавање и печатење лични карти се вмешани и МВР и други државни институции. Ова е список на 424 лица од Кустец, Албанија, на кои МВР им издало незаконски лични карти. Ќе ги добиете нивните имиња и презимиња. Ние ги имаме нивните матични броеви и фиктивни адреси на живење, зашто ќе покренеме соодветна постапка. По 20-30 луѓе од овие 424 се водат на една адреса. Направив проверка во избирачкиот список. Сите 424 лица со незаконски лични карти се наоѓаат во избирачкиот список, што значи им било овозможено да гласат. Според нивните адреси, сите се гласачи во Општина Центар. Направив проверка на едно избирачко место по случаен избор. Погледнете. Во 2011 година ги нема на избирачкиот список. Избирачкиот список почна да се полни во 2013 година. Во 2014 година се надоградува и проширува избирачкиот список со нови лица од Пустец, кои гласат во Општина Центар. Кулминацијата на полнењето на избирачкиот список со лица од Пустец се случила во 2015 година. Сите, освен тројца во истото избирачко место, се граѓани од Пустец. Ова покажува индици за криминал во повеќе изборни циклуси. Не е тоа се. Проверив на чие име се води еден од становите во кои што се сместени луѓето од Пустец. Еве, имотен лист. Становите почитувани граѓани и представници на медиумите се во собственост на Република Македонија. Власта ги сместувала луѓето од Пустец во станови во државна собственост. И не е тоа се. Во мене имам официјални признанија од службите во Министерството за внатрешни работи и од надлежниот одел за граѓански работи дека се издавани незаконски лични карти со тоа што не се издавале решенија за престојувалиште, односно живеалиште. Овде се значи двата документи кои потврдуваат дека се издавани лични карти на лица кои што не пријавиле живеалиште и на кои поради тоа не им издадено решение за живеалиште како што е пропишано со закон. Скандалот со незаконски лични карти зазема огромни размери. Се зголемува бројот на државни органи кои се вплеткани на различни начини во оваа мрежа на издавање на лични карти. Министерството за внатрешни работи ја интензивира истрагата во однос на ова. Ке следат соодветни постапки кон лицата во МВР и во другите институции, кои ја злоупотребиле својата службена положба против интересите на граѓаните на Република Македонија. Во меѓувреме ќе почнеме и управна постапка за поништување на овие лични карти кои што се издадени во нелегална процедура, спротивно на закон и се злоупотребени во делот на изборите. Благодарам. Да. Имате да писмени признанија од работени во управна правна служба. Да. Во нивните изјави наведени кои ги натерал и зошто они молчале со него? Има писмени изјави во кои што се даваат информации дека тоа е направено врз основа на наредба од предпоставените за тоа побрзо и поефикасно се издаваат лични карти кои што бидејќи престојат локалните избори дека дополнително ќе им биле доставени потребните документи за решение, меѓутоа дека до денес тоа не е направено. Дали е договорено со предпоставените во управните служби, со началниците? Кога? Дали е разговарано од моја страна? Да, да, апсолутно.
се точни информациите за смена на началници на неколку сектори? Да, има смена во неколку сектори во Република Македонија, за смена на началничките позиции. А од кои причини ги извршите смените и дали има некаква поврзаност со акцијата за фабриката за афери? Апсолутно нема никаква... Во ноември дадовте изјава дека нема да вршите смените. Нема никаква поврзаност со ништо, бидејќи тоа го работи друг одел. Направив промени заради тоа што сметам дека треба да направам, бидејќи има сериозни пропусти. Оставив доволно време, давам подршка секогаш на професионализмот. И тоа, упадот во УКИМ, навистина не може да се толерира на полицијата. Не може да се толерираат истрагите кои што биле на некој начин во застој против новинарите, односно нападот на новинарите. Не може да се толерираат од страна на одредени началници кои што е подврдено со писмени изјави дека ги повикуваат луѓето за да се приклучат кон одредена политичка опција, се на со цел на штета на друга политичка опција која што е или беше дел од владачка структура и некои други работи и активности, затоа се преземени овие мерки во пет сектори. Кој е спинат поради упадот во Университетот? Па веројатно предпоставуваат Университетот е во Скопје. Имаше началникот на СВР Скопје. А кој доведе на негово место, што е откриено со таа истрага? Како се нашите полицајците во таа област, бидејќи ректорот подоцна се повикуваше дека испратил барање да има полиција многу пред да се случи тој настанот со градењето? Барање, значи јас побарав за настанот службена белешка, во која што бев информиран дека е повикана полиција на телефонскиот број 192 од страна на лицето кое што е припадник на СГС како обезбедување, не од страна на ректорот на универзитетот, тоа е изјавата која што е добив од секторот за внатрешни работи во Скопје. Дали се предвидени посебни мерки кои на внатрешниот? Да, апсолутно, тоа ќе биде сообщение доставено од страна на Министерство за внатрешни работи до медиумите, како апел до граѓаните, како и на кој начин да се однесуваат и граѓаните, меѓутоа изголемени мерки на безбедност не само во Скопје, туку секаде низ Република Македонија во рамките на прославите, организациите, се што ги има низ држава. Што за пи? Што за прашање? Да. Тоа што имаше некои неофициални некои проблеми со знање дека и во други градови што ја гласачи во Скопје, дека има па десетини хора не знам каде. Истрагата е во тек и во тој дел и ќе информираме како ќе бидат и резултати. Да. Функционирала ли комисијата за прекршоци примавар кој период дека траи истрагата? Комисијата за прекршоци на МВР си функционира комисија за прекршоци значи цело време за по сите сектори за внатрешни работи и во Скопје. А во врска со личните карти, заради тоа што пријавување, непријавување, дали имало пријави практично или немало пријави? Пријави во смисла на што? На злопотреба на личните карти. Тоа, значи, во рамките на Министерството си го работи секторот за внатрешна контрола, не прекршоци. Ви благодарам.